Измените во законот за локална самоуправа, комплетно ќе ги променат ингеренциите и начинот на работа на општините. Со ова ќе треба да се соочи веќе наредната гарнитура на градоначалници, на кој заедно со мандатот ќе им започнат и новите општински ингеренции. Нови ингеренции од аспект на управување со институции, да ги делегираме на нивно управување, центрите за социјална работа, домовите за култура, сите музеи, културни институции. И не само тоа, и други области во МВР с големени ингеренции, управување со земјоделското земјиште. Идејата за децентрализација не е нова, но голем дел од општините досега не беа ниту кадровски, нити финансиски подготвени за неа, па таа во неколку наврати мораше да биде одложена. Останува да видиме како ќе се тоа регулира, како на кој начин, дали и ние, руралните општини кои што произлегуваме од други урбани општини, во конкретен случај општина Зрнце од општина Кочани, дали ќе добиеме одредени ингеренции. Дел од општините веќе се со намера да ги докомплетираат клучните оделенија, зашто без тоа тешко дека ќе можат да ги прифатат новите обврски. Еве, веќе со нашите планове, веќе со планот за вработување предвидуваме некаде 6 до 7 вработувања кои што ќе бидат во делот на инспекциските служби, во делот на градежништвото, значи со ова ќе ги зајакнеме капацитетите на општинската администрација. Децентрализацијата е тежок и неизвесен процес и за големите општини, а за малите таа може да се претвори во невозможна мисија. За тоа да не се случи, се предвидува рок за подготовка. Затоа треба една година и некој подготвителен период, ресурсите ги преземат и ги даваме со финансиски средства. Сепак голем дел од општините се со уште блокирани сметки, што значи дека не се подготвени во целост да ги менаџираат и сегашните обврски. Поради ова, веројатно е дека децентрализацијата ќе мора да оди етапно и со различна динамика, во зависност од капацитетот на секоја општина поединечно.